Старицата и лекарот. Една старица на која почнало да ѝ се губи видот, викнала лекар за да ја излечи за одредена сума пари. Повикала и сведоци, пред кои му се заколнала дека ако ја излечи, ќе го награди, но ако не ја излечи, нема да му плати ништо. И така паднал договор. Лекарот од време на време во очите на старицата ставал од лекот и при секоја посета малку по малку ја крадел, сѐ дури не ја испразнил целата куќа. Тој, откако ја излечил, си ја побарал договорената награда. Вака излечена, старицата фрлила поглед наоколу и кога видела дека од она што претходно го поседувала немало ништо, решила да не му плати. Лекарот упорно си ги барал парите и, бидејќи таа одбивала да му ги исплати, ја одвел на суд. Но старицата застанала пред судијата и му рекла: „Овој човек тука ја зборува вистината. Навистина му ветив награда ако ме излечи, но ако не прогледам, му реков дека нема да добие ништо. Сега тој вели дека сум излечена, но јас, напротив, тврдам дека не сум, бидејќи пред да го изгубам видот, во мојата куќа гледав многу убави и вредни работи, а сега, кога тој тврди дека гледам, јас ништо од тоа не можам да видам.“